Централно издание на Дневникот на Канал Плюс Телевизија. Добро вечер. Да проследиме кои се настаните за овој петок. Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски попладнево изврши увид на градежните работи за санација и рехабилитација на каналот 18 од системот за наводнување Брегалница. Во тек е конкурсот за доделување стипендии за студентите кои во академската 2016-2017 година ќе се запишат на студии на еден од најдобрите 100 универзитети во светот. Современото родителство е удар на модерниот начин на живење. Најголемите грешки во воспитувањето родителите ги прават од љубов кон своите деца. Во тек е конкурсот за доделување стипендии за студентите кои во академската 2016-2017 година ќе се запишат на студии на еден од најдобрите 100 универзитети во светот. До сега до Министерството за образование и наука пристигнати се 15 апликации. Конкурсот трае до 1 септември, а заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски ги повикува сите заинтересирани студенти кои ги исполнуваат условите да аплицираат за добивање на стипендија. Износот на стипендијата која ќе добие студентот зависи од земјата и универзитетот каде тој се запишал и со неа се покрива трошокот за описнината најмногу до 40.000 американски долари на годишно ниво, месечниот паричен надоместок и трошоците за превоз. По завршувањето на студиите, кандидатите имаат обврска да се вратат во Македонија и да работат во јавниот или приватниот сектор најмалку двојно поголем период од она додека студирале. Почна реконструкцијата на делот каналската мрежа на хидросистемот Брегалница во близина на Врсаково во вредност од над 1.200.000 евра. На овој начин ќе биде обезбедено квалитетно водоснабдување за наводнување на жедните овчеполски ниви. Денес увид за текот на работите на лице место изврши заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски. Во тека реконструкцијата и рехабилитацијата на главниот канал за наводнување во аторот на село Врсаково во Овчеполе, преку кој ќе се обезбеди непречено наводнување на околу 1500 хектари земјоделски површини. Проектот е вреден околу 1,5 милион евра, а денес увид во текот на работите изврши заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски. Согласно информациите кои што ги имам и увидот што го направив овде, добиваме уверение дека до крајот на годината комплетно овој проект целосно ќе биде завршен, со што ќе се овозможни целосна санација и рехабилитација на групниот канал 18, кој што во суштина представува доставување, доведување на вода за наводнување за овие села во општина Штип, кои што офаќаат површини во вкупна површина од во вкупна големина од 1500 хектари. Сушност се на оваа вода е наменета за наводнување на површините во селата Врсаково, Срчиево, Кривидол и Кадрифаково. Исто така, еден дел фаќа и во делот на Три чешми, кон Сушево, кон аеродромот до аеродромот во село Сушево. Ова е само еден од проектите на владата кој неодамна беше објавен како составен дел на 10-годишната програма за вложување во оваа област, вредни околу 200 милиони евра. Меѓу другото, ќе се инвестира во нови брани, акумулации, системи капка по капка, како и доведување на техничка вода до некои села во Овчеполието. Но дали моменталната политичка криза може да ја успори или попречи нивната реализација? За жал, политичката криза која што ја предизвика Социјалдемократскиот сојуз и во која што ние целосно сме посветени да изнајдеме решение, на некој начин предизвикува забавување во реализацијата на проектите кои што се предвидени за овој регион. Покрај споменатите проекти кои што ги кажав за завршување на овој проект кој што веќе е започнат и она што е предвидено согласно програмата за изградба на брана Баргала и подготовка на тендерска документација, ние имаме во планот и набарање од жителите и земјоделците од село Чардаклија и од Крупишкиот регион да направиме одредени зафати кои што ќе овозможат доставување, доведување на техничка вода. Поздравувајќи ги напорите на владата, Штипскиот градоначалник Захариев рече дека овде веќе наголемо се работи во таа насока. Некако општина тој проект го спроведува веќе 3 години
И знаете дека преку инфраструктурата која градиме во овој регион, во Чепролијето, во Лакавичкиот регион, Плешковичкиот регион, сите села ќе добијат патишта. Го решаваме проблемот со водоснабдувањето и конкретно планираме во наредниот период да градиме канализациони системи. За жителите овие активности се од посебно значење, зашто без вода во Чепролијето би останало пустина. Додека може да се направи, да се направи, да се спасе полето, например, до три чешми највеќе. Од тука, од големо значење ќе биде. Оваа поправка ќе кошта пари, сварно ќе кошта пари, ама земјоделците имат производство, може да произведуваат луцерки, муморуски, некои други продукти. Заменик министерот Костадиновски потенцираше дека изведувачот ќе се придржува на договореното и дека целосната реконструкција ќе заврши до крајот на годината. А од идната година на поекономичен и еколошки енергенс граѓаните ќе имаат можност да се грејат. Проектот кој пред неколку дена го промовираше лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски ќе биде корисен и за граѓаните и за животната средина. Ваквата идеја најде на позитивни критики кај граѓаните. Да погледнеме повеќе од прилогот што го подготви колешката Марија Спасова. Поволности за семејствата кои ќе одлучат за грејење со пелети. Од идната година граѓаните ќе имаат можност огревното дрво да го заменат со поекономичен и хигиенски енергенс, односно да набават печки за грејење на пелети. Ваквата идеја позитивно прифатена од граѓаните. Велат, ем ќе биде поевтино, ем почисто. Ќе се заштедат дрва. Немам услови немам дека да ја ставам печката, иначе би земал. Да сам малку помлад, три пати ќе зеам. Мислам дека е по-хигиенски, по-еколошки, да го кажеме, и по-добро е, секако. Мислам дека би требало да биде по-ефтино од грејање на дрва, да. Јас би сакал да облицирам. Јас во моето време прави, ама ништо не дава. А сега е сварно за младите супер работа. Многу убаво помага за се и за куќи и за станови, оше шо да даде. И нема дјубре да има ни дома да си правиш. Убава работа. Проектот предвидува субвенција за набавка на печки за грејење на пелети за домакинствата. Ке се покрива до 70% од трошоците на домакинствата за замена на печките на дрва со печки и котли на пелети. По принципот старо за ново, за најмногу до 30.000 динари по домакинство. На годишно ниво за подршка за домакинствата ќе се инвестира 2,5 милиони евра, а 1 милион евра за субвенционирање системи за грејење за големи потрошувачи. Печка со систем за дување на топол воздух за површини до 60 метри квадратни чини 42.400 денари со вклучено 18% ДДВ и сезонска потрошувачка од 1,5 тони пелети. Со мерката на грејење на пелети ќе се намали ДДВ-то од 18 на 5%, што значи цената ќе изнесува 36.888 денари. Проектот кој пред неколку дена го промовираше лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски ќе биде корисен и за граѓаните и за животната средина, а ќе стартува од 2017 и ќе трае до 2020 година. Продолжуваат мирните протести низ повеќе градови во Македонија. На истокот вечерва граѓанското движење за одбрана на Македонија од Штип и Виница уште еднаш го произнесе ставот да се стави крај на политичката криза во државата. Во Штип колешката Славица Величковска беше на самиот настан да го проследиме разговорот и дел од атмосферата. Која е пораката? Еве, скоро секојдневно се собирате овде низ центарот на градот со цел да се упати јасна порака. Пораката е нека има избори и само така ќе се реши проблемот што го има сега во Македонија и тој што му среќата ќе победи. Значи кој што има програма добра, тој ќе победи. Скоро рековме секојдневно мноштво луѓе овде се собираат, имате низ центарот на градот, овие денови беше врнежливо, ете денес е ведро и убаво време, се среќавате, претпоставувам со граѓаните, на какво расположение наидувате овде кога се движите низ градот? Па сите го сакаме тоа истото, да има избори и само така да ќе се реши кризата и еве и до другата страна нека излезат на избори и да видиме на кој му среќата тој ќе си победи. Нема шо сака да биде премиер и нема потреба се крие од народот. Доколку излези, може да ќе гласат и за него. Значи, на кој начин сака да биде некој премиер, а не ќе да има избори? На кој начин да гласаме за него?
Битно е да се стави крај на оваа политичка неизвестност и да се фокусираме на добри работи. Само изборите ќе го решат проблемот сега што е. Сите сме со тоа. Сите тука граѓани што не гледаш, сите сакаме да има избори и мислиме дека сите само така ќе се реши проблемот што го има сега во Македонија. Заврши реализацијата на проектот Зелена иднина за нашите деца, меѓуграничен проект преку кој во изминатиот период се реконструираат две детски градинки во село Русиново Беровско и општина Гоце Делчев, Република Бугарија. Заврши реализацијата на проектот Зелена иднина за нашите деца, меѓуграничен проект од ИПА компонентата на Европската унија, преку кој во изминатиот период се реконструира детската градинка 23 август во село Русиново Беровско и Џани Родари во општината Гоце Делчев, Република Бугарија. Значи во градежните работи спаѓа замена на кровната конструкција и монтажа на термо и хидроизолација, извршена замена на надворешната столарија, загубата на термоенергијата е сведена на минимум, извршена е замена на старото грејење со ново во кое што има котел на пелети. Проектот започна да се спроведува во ноември 2014 година, од вкупно 250.000 евра кои ги имаше на располагање градинката 23 август, околу 180.000 евра беа искористени за реконструкција на градинката во село Русиново. Со задоволство се изведе овој проект, а бенефитите од проектот се тоа што се чувствува уште оваа година, оваа зима, осетивме дека затоплувањето во установата е друго. Ако ние сакаме и водиме политики на зголемување на бројот на членови во семејството, тоа е на тогаш и ние како локална самоуправа сме должни да овозможиме да има оптимални, да не речам идеални услови при воспитувањето, при растењето на тие деца. Сега во нашата ни градинка ни е потопло, поубаво и поварно. Дечињата се задоволни и градинката е многу убава. Супер е. Чисто, педантно. Овој проект за енергетска ефикасност е основа за понатамошна соработка помеѓу двете општини. И се надевам дека и во иднина ќе продолжиме такви позитивни хумани проекти да реализираме со нашите партнери од Република Бугарија. Крај на този проект е начало на нови проекти. Този проект бе един од најдобрите проекти за детска градина Џани Родари съвместно с Община Берово. И мислиме, че ще продолжиме да работиме и още по-добри проекти. Инаку Община Берово е лидер во регионот кога станува збор за искористување на средствата преку ИПА компонентата на Европската унија. Бизнес инкубаторот во Берово е само еден од проектите кои произлезе токму преку искористувањето на средствата од Европската унија. Во пресред на 15 мај, Светскиот ден на семејството, Центарот за советување и помош на жени Лидија Срце што чука во Штип организираше трибина за наставниците и родителите на тема како да се справат со предизвиците на современото родителство и воспитувањето на децата. Од поранешните времења, кога родителството имало силен сојузник во строгиот начин на воспитување и со дисциплина која била основа на семејните релации. Во денешно време, одговорното родителство е предизвик, големи се притисоците од обштеството и средината, а родителите на големите грешки во воспитувањето ги прават од љубов кон своите деца. Но сепак, кога ќе почне барем малку да разбира тоа дете, треба да се постават некои одредени граници, одредени правила на воспитување. Сепак, нормално, од нашата љубов спрема децата не им дозволуваме се, што на некој начин е дури и погрешно, затоа што тоа дете сепак копне за дисциплина, тоа дете копне за да се за ред. Ние како човечки битија сме создадени за да имаме некој ред. Освен родителите, втори во воспитувањето и изградувањето на личноста на децата се наставниците. Тие треба да ги едуцираат децата, но и да им вградат вредности за цел живот. Дури во воспитниот систем, самите наставници може да играат голема улога во тоа. Не треба да им се дозволи на децата на час да се однесуваат како што се однесуваат дома. Сепак, училиштето е место каде што треба да се учи, а домот е место каде што треба да се игра, да се воспитува самото дете. За сите дилеми поврзани со одговорното родителство на мали деца и тинејџери, со стручни совети на располагање на родителите се нуди Центарот за советување и помош на жени Лидија Срце што чука, со седиште во Скопје и канцеларија во Штип.
Со презентација на две книги од Малешевското богатство во Пехчево започна фестивалот на шумите Forest Fest 2016. Одговорно тврдам дека Стојан, авторот Стојан Арменски, е еден од најпосветените љубеници на природата, односно на шумата. Книгата содржи, како што и самиот наслов зборува, 99 билки и бобинки од Малешевијата, што е почеток. Значи, оваа едиција ќе доживе и своја проширување, бидејќи во текот на периодот кој престои се надевам дека ќе излезе проширената верзија на 99 билки и бобинки, па ќе бидат веројатно над 100, но тоа го оставам на авторот. А инаку се однесува на 99 билки и бобинки од Малешевијата, на богатството, на азното кое несомнено го имаме во Малешевските планини, и тоа се сите билки кои се тука присутни во Малешевијата. Тоа се билки кои, за кои ние делумно сме свесни, делумно за прв пат ќе ги видиме току во Стојановата едиција. Пошто нашата, мојата Малешевија изобилува со 60% од површините во Дрвен фонд, а јас тука, живејќи во таа средина, ми чинеше задоволство да го обработам овој материјал пред кожевеанието на Берово, на Малешевијата. И од Искона до денеска, од Магарето, па преку запрежните коли, коне, начинот на експлоатација, до современата експлоатација преку економското поголемо искористување за индустријски потреби, го имам сведено материјалот во една таква содржина. Еве денеска бевме присутни на промоција на две книги во библиотеката, имаме настан за промоција на еден проект во кафе бар Тропик и вечерта имаме презентација на филмовите за источнопланскиот регион. Тоа е почеток на Forest Fest и драго ми е што од оваа година и општина Пехчево заедно како микрорегион со Берово, Малешевија, микрорегион, сме вклучени во овој проект Forest Fest и верувам дека ќе го продолжиме традиционално понатака да го поддржуваме, затоа што сепак треба да се даде акцент на убавините што ги имаме и убавините од кои што можеме да просперираме во иднина како микрорегион. Денес во Карбинци се одржа регионалниот надпревар по сообраќај и детски семафор. На надпреварот учествуваа ученици од повеќе училишта во регионот. Победниците од првите две места ќе го представуваат истокот на републичкиот надпревар, што ќе се одржи на 21 мај во Скопје. Основното училиште Страшо Пинџур од Карбинци беше домакин на регионалниот надпревар во сообраќај за основци и средношколци. Ова се случува за прв пат, а се должи на тоа што учениците од ово училиште беа најдобри и го освоија првото место на општинскиот надпревар кој неодамна се одржа во Штип. Што ви беа задачите на надпреварот? Имаше лесни задачи, знаци, некои крстосници. Сега подготвен ли си за регионалниот? Да. Колку време се подготвуваш? Цела недела. Имаме 8 основни училишта кои ќе се надпреваруваат на регионалниот надпревар и 4 средни училишта. Се е организирано, сите наставници веќе се тука, учениците. Пред самиот почеток на регионалниот надпревар учениците рекоа дека се подготвени, а очекувањата на поголем број од нив беа доста амбициозни. Дојдовме да надпревар детски семафор и да добиеме некоја награда. Кои се твоите очекувања? Па, мислам дека ќе продолжам и натаму, ќе се обидам како што можам. На републичка додете? Да. Со позитивни очекувања секако и нивните ментори. Македонска каменица е секогаш меѓу првите две. Учениците што ги доведуваме, но ставуваме на некој начин да ги добро спреаме за да имаме и подобри резултати. Сите сме дојдени овде за освоение прво или второ место кои што водат на државно правенство. Како најдобри екипно се покажа учениците од училиштето Малина Попиванова од Кочани, кои заедно со второпласираните од основното училиште Свети Кирил и Методи од Македонска Каменица на 21 мај ќе го представуваат источниот регион на републичкиот надпревар во Скопје.
Обштинската организација на Црвен крст Кучани со пригодна свеченост го одбележа денот на Црвениот крст и Црвената полумесечина и неделата на Црвениот крст, што се одбележува од 10 до 15 мај. Пред присутните гости беа представени активностите на хуманата организација. По повод Светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина 8 мај и неделата на Црвениот крст, што се одбележува од 10 до 15 мај, и Обштинската организација на Црвениот крст Кочани се вклучи во глобалната кампања на Меѓународната федерација на Друштвата на Црвен крст и Црвена полумесечина, што се одвива под мотото «На секаде за секого». По тој повод, пред присутните поканети гости со кои се работува Црвениот крст, беа представени активностите на организацијата. Денеска, по повод 8 мај, тоа е светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина и роденденот на нашиот основоположник Андрија Диндан, а воедно и неделата на Црвениот крст која одбележуваме од 10 до 15 мај, сме вклучени во глобалната кампања на Меѓународната федерација на Друштвата на Црвениот крст и Црвената полумесечина «На секаде за секого». И по тој повод организираме официјален прием на наши подражувачи, соработници, секако нели и медиуми, каде што ќе биде представена самата работа на Црвениот крст. Насекаде во светот, меѓународното движење на Црвениот крст и Црвената полумесечина е присутна за секого. Преку глобалната мрежа, речиси половина милион вработени лица и над 17 милиони волонтери, Црвениот крст действува како сила за позитивна промена за најранливите категории население во ситуации како одговор на потреби во случај на катастрофи. Американската крајбрежна стража соопшти дека околу 88 милијади галони нафта истекле од нафтоводот Шел во Мексиканскиот залив на околу 150 километри од брегот на Американската сојузна држава Луизијана. Представник на крајбрежната стража изјави дека ситуацијата е под контрола и ќе бидат испратени екипи за прочистување. За хаваријата беше соопштено вчера, а истрагата на случајот е во тек. Изливањето се случило од нафтовод кој поврзува 4 извори на нафта со платформата на Шел и формирана е дамка, која долга повеќе километри. Американските власти јавија дека нема податоци за настрадани. 6 белгиски авиони F-16 од 1 јули ќе учествуваат во воздушните напади на меѓународната коалиција врз цели на исламска држава во Сирија. Белгиската влада денеска донесе одлука за учество во меѓународната коалиција врз член 51 од повелбата на Обединетите нации за легитимна заедничка заштита. Белгиските авиони ловци ќе полетуваат од базата во Јордан и ќе влегуваат во сирискиот воздушен простор од исток и североисток, за да бидат избегнати инциденти со сириските и руските воени авиони. Белгиските воени авиони се приклучуваат кон меѓународната коалиција на покана на САД, а не на сириските власти. Со истата владина одлука се проширува и територијалното присуство на белгиските војници во Ирак, кои ги обучуваат локалните безбедносни сили. За терористичките напади од 22 март во Брисел одговорност презеде исламската држава, инсистирајќи Белгија да престане со действијата против терористичката група на нејзин терен. Белгија учествуваше во меѓународната коалиција против џихадистите, но одлучи да се повлече од меѓународната антитерористичка коалиција со образложение дека немаат буџет. Најмалку 30 сирски деца беа силувани во белгиски камп на југоистокот на Турција, кој германската канцеларка Ангела Меркел и поранешниот турски премиер Ахмед Давитоглу го посетиле заедно со официјални лица на Европската унија минатиот месец, јавуваат турските медиуми. Весникот Биргун објавил дека чистач во кампот силувал 30 момчиња на возраст од 8 до 12 години од септември 2015 година. Силувачот чиј иницијали се ЕЕ, како што пренесува Весникот, плаќал за овие услуги од 2 до 5 турски лири. Обвинувањата испливале на виделина откако семејствата на 8 деца поднеле тужба, пренесува Весникот. Оттаму се наведува дека скандалот бил откриен откако војните лица забележале дека ЕЕ ги носи децата во делови на кампот кои не се покриени со камера. Децата подоцна детално опишале како биле силувани во тоалетите.
Во организација на Општина Штип денес по четврти пат се одржа турнирот во кошарка и пинг-понг за децата со посебни потреби, КЕЖО 2016. Општина Штип по четврти пат го организира турнирот за ученици со посебни потреби, КЕЖО 2016. На овој турнир учество земаат ученици од Општина Неготино, Општина Кавадарци и Општина Штип. Во од Општина Штип вклучени се учениците од Општинското основно училиште Ванчо Преке, Државното средно училиште Искра, како дневниот центар и центарот за аутизам од Штип. Значи, се надпреваруваат во кошарка и пинг-понг, во машка и женска конкуренција и се вкупно околу 90 учесника. А по четврти пат учествуваат и децата со посебни потреби од основното училиште Страшо Пинџор од Кавадарци и Центарот за помош на лица со ментален хендигеп порака од Неготино. Децата со нетрпени ги очекуваат овие овакви настани. Посебно спортот има некоја чудесно влијание кон децата и мислам дека со нетрпени ги очекуваат овие овакви настани. Спортот има и друга големо мотивацијско дејство кај децата, значи ги поттикнува, значи го поттикнува и физичките развој, но ја поттикнува и мотивацијата за останатото работење во училиштето и ние го користиме како модел, како метод на стимулирање на децата. Ајде сега да тренираме, па после да учиме или ајде прво да научиме, па ќе одиме да тренираме и така да децата се го сакаат многу спортот и го користиме како метод за стимулирање и за другите активности. Многу сме задоволни што општина Штип успева да организира ваков настан. Голема благодарност до Маја и нејзиното залагање, значи сето ова секоја година да се реализира, бидејќи ние во склоп, значи и на нашата организација и во склоп на општинското основно училиште, значи постојат спортски активности, меѓутоа не можат нашите корисници да ги покажат своите способности и можности, бидејќи многу се ретки ваквите спортски настани за оваа категорија на лица. Целта на овој турнир е да им се даде можност на овие деца да го изразат својот потенцијал, своите физички способности, како и меѓусебна дружба, а за најдобрите следуваа заслужени награди и признанија од организаторите на турнирот. Ово беа сите содржини предвидени за централниот дневник на Канал Плус Телевизија. Довидување до дневник 3 на 31 минути пред полноќ.